Господине Анѓушев, почитуван господин Деспотовски, почитувани сопственици на акцелераторот, драги стопанственици, дами и господа, почитувани претставници на средствата за јавно информирање, ќе бидам сосем краток. Мојата улога е да ве поздравам во име на Советот на општина Велес и во мое име, да им посакам на сопствениците многу среќа и успех во оваа нивна идеја, како што кажа господинот Анѓушев, многу е важно да знаеме што сакаме, како да ја постигнеме целта и да бидеме истрајни и никогаш да не се откажуваме од тоа. Мене ми е мило што ние како општина уште во фаза на аплицирањето упативме писмо до Фондот за иновации и технолошки развој за поддршка на оваа идеја. Особено ми е мило што оваа идеја е единствена што се реализира надвор од градот Скопје, што значи дека владата на Република Северна Македонија сериозно размислува за рамномерниот регионален развој. Би сакал особена благодарност да упатам и до господинот Деспотовски и до господинот Анѓушев, што оваа идеја ја препознаа како многу вредна и што ја дадоа поддршка да се реализира токму во Велес. Јас во име на општината сакам да изјавам дека во рамките на нашите можности, ние веќе разговаравме за тоа, ќе ви помагаме се со цел да успеете, затоа што вашиот успех ќе значи успех на некој начин и на градот Велес, затоа што преку вашиот успех ќе успеат многу млади стопанственици да ги реализираат своите идеи, тоа значи побрз економски развој, отварање нови работни места, задржување на младите кои би било добро и преку вашите активности, посебно добро образованите информатичари и други, својата иднина и перспектива да ја гледаат тука, во Велес, во својата татковина, а не негде далеку во Европа или преку океаните. Ви благодарам многу.